Граѓаните да не патуваат и да не излегуваат од дома доколку немаат поголема потреба од тоа. Да носат топла облека, да конзумираат топли напитоци и доколку треба да работат на отворено, тоа да го прават со паузи. Ова се дел од препораките на лекарите и стручните лица во однос на студеното време, ниските температури и поледицата по улиците кои што ја зафатија државата деновиве. Зголемен број скрашеници, посебно кај постарите лица, регистрира Општа болница Кочани. Од 1 јануари во ортопедската амбуланта во Кочани се јавиле 30 лица со скрашеници, претежно на екстремитетите и колковите. Бројот на луѓе со скрашеници од ваквото, овој невременска состојба, лоша временска состојба со минус температури е зголемен, така да од 1-ви до сега 9-ти никаде имаме околу 30-тина скрашеници, од кои најчесто се на рачниот зглоб, на скочниот зглоб, имаме скрашеници и на колено, имаме скрашеници и на колкови, така да групите луѓе со скрашеници на колкови се околу 60 до 70 годишна возраст, а кај помладите скочниот зглоб е луѓе во категорија од 30 до 50 години. И се пратени за Штип, така? Има пациенти, повеќето пациенти се згрижени овде во Општата болница Кочани. Пациентите со скрашеници на колк, бидејќи тука не можат да се понатамошно лекуваат, се препратени во клиничката болница во Штип. Граѓаните да ги почитуваат препораките, движењето да биде ограничено и планирано, додава доктор Ѓоргиев. Посебно на повозрасните луѓе да се внимава, да не излаваат непотребно на овие лоши временски услови, каде имаме минус температури, дека улиците се веќе подзамрзнати, замрзнати, обавезно да се направи смена на обувките. Значи, ако да се стават зимни обувки со поголеми грефери, така да немаме лизгање и падови. Од Управата за хидрометеоролошки работи информираат дека уште утре ќе се задржи претежно променливо облачно и натаму студено време со услови за повремено провејување на слаб снег. Во среда и четврток ќе преовладува променливо облачно време и ќе започне постепен пораст на температурите.